Луѓето повеќе го знаеа како хуморист. Хуморист. И така имаше он, велеше, некој му пришол, му рекол: „Џумер, ко, кажи некоја глупост.“ Тој му рекол: „Каква глупост, јас сум актер.“ И така, четврта година за Австралија. И он беше страсен пушач, а таму со сати се лета, не може да се пуши. И ми вели Џумер ко: „Именак, слушај, ја ќе одам, ќе запалам цигара.“ И му реков: „Кај ќе запалиш цигара?“ „Ќе одам во нужникот, ќе запалам.“ И отиде. И почна да свират алармите. Се враќа Џумер кој седи, лут. И доаѓа јапонката, стюардеса со кимоно. „Yes, please.“ А тој и вика: „Снао, ела ваму.“ На добар прилепски. На Мариовски, да. „Снао, ела ваму.“ И таа дојде: „Yes, please.“ И вели: „Снао, речи му на шоферо да го запри авионот, јас ќе слезам. Сакам да пушам.“ Сигурно дека така и било, нели? Го запрел авионот. На првата станица, да. О, да. Имаше друга анегдота со пушењето, во Истанбул слетуваме, на не знам која турнеја, или втора беше. И слегуваме во Истанбул на аеродромот и Џумерко си пали цигара. И еден полицаец му вика: „Ефенди, sigara yok.“ А Џумерко вика: „Како бе sigara yok? Кај нас велиме пушиш ко Турчине, баго.“